видиме што е. Само 9 минути. Завршен е мечот или истечено времето, мечот не е завршен. Да видиме, се постигнувале голови од тука, не дека е лесно, ќе се обиде веројатно Суси, Хосни се обидува да тера некоја своја правда, ракометно е да се обидат, ќе остават на Павле Атанасиевиќ пелистерци. Ако воопшто шутира Атанасиевиќ. И успеа да шутне крај голот. Вардар го продолжува рекордот на 16 куп трофеи, затоа што славеше во меѓусебните пресметки во финалињата, шести пат има три порази. Значи, Вардар нема да остане сезона без пехар, иако главниот најверојатно ќе оди во Битола. На пелистерци им се потребни четири бода против послаби противници во последното коло, во последните две кола од суперлигашката конкуренција. И сега фрли некој таму шише кон Нетаневски, беше тоа Суси и ја запали цела атмосфера. Се беше досега коректно, барем меѓу ракометарите, без потреба. Суси веројатно врати на некаква реакција на Нетановски, кој тргна кон сооблекувалната. Да, многу некоректно. Добро е што успеа се да се смири. Брзо. Ги враќа и Ристовски своите соиграчи. Суси му објаснува веројатно дека Недановски провоцирал, па затоа тој реагирал, што не е оправдување за Суси. Истото важи и за Недановски, особено што мечот заврши, што секогаш некој ќе биде лут, а друг среќен, особено во драматична завршница, особено што ракометарите се ова спортски го одиграа од загревањето па до последната секунда.